Съгласно уставот, претендентите треба да ги представуваат граѓаните и во собранието да одлучуваат по собствено уверување. Сепак, изборниот систем или модел по кој што се избираат претендентите има делумно влијание во тоа како тие извршуваат својата функција како претендентци. Во нашата држава, во Република Македонија, претендентите се избираат со затворени листи, каде се гласа само за политичката партија, а не и за самите кандидати. Политичката партија е она која го утврдува редоследот на кандидатската листа и на кое место ќе бидат ставени претендентите на таа листа, односно таа ќе бидат ставени на така наречените добитни места кои што гарантираат влез во парламентот. Ваквиот изборен модел придонесува претендентите при одлучувањето и при вршењето на својата функција повеќе да ги застапуваат интересите на своите раководства, на политичката партија, отколку на граѓаните и обществениот интерес во целина.